Животот на младите сограѓани во Кочани ќе го направиме подобар со тоа што ќе им овозможиме услови да останат да живеат овде, рече кандидатот за градоначалник Ратко Димитровски во своето обраќање до јавноста. На локација во населбата Драчевик вети дека доколку ја добие довербата од гласачите за нов четиригодишен мандат, ќе реализира проект со кој по поволни услови на младите ќе им се овозможи ефтино да дојдат до сопствен дом. Со овој проект се планира да се обезбедат нови и ефтини домови, ефтини куќи за младите, за да си стекнат младите свој дом, свое место, кај што ќе растат среќни семејства. Онаму каде што СДС би можеле да планираат и да не ги населат мигрантите, ќе има нова населба, ама за нашите сограѓани. Да, за нашите млади сограѓани од ова место во населбата Дрчевик, поточно на локацијата над каналот, каде што општина Кочани има градежно земјиште на површина од 16,5 хектари, ќе има нова населба за нашите граѓани, каде што ќе се предвидат повеќе од 100 парцели за младите, како би се стекнале со ефтина куќа по најповолни услови. Димитровски рече дека за локацијата се изработува нов детален урбанистички план, со што истата би се поделила на парцели од по 200 до 250 метри квадратни, а потоа со одлука на Советот би им се поделиле на младите бесплатно, при што ќе бидат ослободени од плаќање надоместок за комуналии. Со такви услови, со земјиште без пари, со ослободување од комуналии, младите Кочанчани за себе ќе можат да си изградат куќа која ќе ги чини 250 до 300 евра метар квадратен. Па така, за куќа од 80 до 100 метри квадратни би чинела 20 до 30 илјади евра. Драги сограѓани, со овој проект, општина Кочани директно би им излегла во пресрет на младите семејства во општината и вака би им ги дала стимул за подобар живот во Кочани. На крајот од обраќањето до јавноста, Димитровски рече дека кандидатите за градоначалник на Кочани треба да покажат искреност и почит кон своите сограѓани, како и да имаат јасна визија и конкретни мерки за секој жител на општината. При тоа вети дека тој и ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжат со уште поголема енергија и поголема желба за поубаво Кочани.